Илия Кръстев, капитенот на Металург во презрет на дербито со Вардар. Какви се очекувањата на металурзите? Па добро, кога што почна пролетната сезона, мислам дека одигравме два надпревара. По мене добро, но не успеавме да постигнеме гол. И очекувам сега во наредниот надпревар, и тоа на дербито, да почнеме да постигнуваме и голови. И очекувам еден многу цврст и тврд надпревар, како што е на секој дерби. И ни доаѓа една екипа, како што е Вардар, мислам, по квалитет слична на нашата екипа. И мислам дека можеме да дојдеме до остварена цел и да победиме и да ги освоиме тие први три бода во пролетната сезона. Што треба да го реши дербито? Па дербито, како и секој дерби, мора да има многу борба, и тоа на средината на теренот. Како и секој дерби, не очекувам да има многу игра. Значи, борба, желба, мотивација, и кај кој постои поголема мотивација и борба и желба, мислам дека тој ќе го добие надпреварот. Амбициите на Металург до крајот на сезоната? Па добро, нашите амбиции ги знаеме уште од почетокот на сезоната, и тие остануваат исти. Значи, ние се бориме за излез во Европа на тие првите три места. Значи, очекувам во наредните кола да освоиме повеќе бодови и да обезбедиме тоа место кое води во Лига Европа. Фала.